Во тек е постапката за изготвување геодетски елаборат на имот кој во време кога се вршело систематско запишување останал со незапишани права. Информацијата ја потврди директорот на Агенцијата за катастар на недвижности при вчерашната посета на Велес. Граѓаните кои имаат имот во Велес и Чашка, а истиот не е запишан во катастарот, со оваа владина мерка можат да ја искористат можноста за бесплатно добивање на имотен лист. Она што е најбитно, посебно за Велес, за Чашка и за околните општини, Владата на Република Македонија веќе ја донесе програмата за бесплатно изготвување на геодетски елаборати, поточно за бесплатно запишување на имот кој што во период кога се вршело систематско запишување останал со незапишани права, а се однесува за рурални средини. Продолжуваме понатаму и со двете акции. Оваа втората ни е многу битна, посебно во руралните средини, кај што во минатото одзивот бил многу мал. Сега е корисна оваа прилика да ги повикаме граѓаните, значи да дојдат, да го пријават својот имот, да ги донесат документи, катастарот ќе изврши бесплатно запишување на правата на сопственост. Од вкупно 211 општини во Македонија, во моментов во 89 од нив може да се искористи можноста. 20 од нив пак се на територијата на општините Велес и Чашка. Опфатени се Горно и Долно Јаболчиште, Мелница, Горно Врановци, Теово, Орешене, Жилово, Бусилци, Папрадиште, Ново Село, Требење, Капиново, Дреново, Бистрица, Извор, Оморани, Богомила и Подлес. И за овие 20, во соработка со градоначалникот на општина Чашка, веќе трае процедурата за пријавување, а понатака и бесплатно запишување на овие имоти, значи бесплатно да си добијат имотни листови. Она што било пропуст во минатото, сега со оваа програма на владата, со овие мерки што се преземаат, е да се запишат бесплатно имотите. Законот за бесплатно впишување на имот, кој во минатото не бил евидентиран, се реализира веќе 3 години. До сега правото го искористиле околу 2500 граѓани од руралните средини.